Со вчерашното екстерно тестирање заврши учебната година за основците и средношколците, но не и за матурантите. Полагањето на испитите од државната матура продолжува и во наредните денови до крајот на месецот, а на основците им останува да ги чекаат оценките од екстерното и во свидетелствата, кои треба да стасат на 25 и 30 јуни. Дел од директорите задоволни од тоа како ја заокружуваат оваа учебна година. Пред се, учебната 2013-2014 година, како години нанапред, ја завршивме успешно. Учениците работеа успешно во текот на целата учебна година. Учебната година ја завршуваат 678 ученика. Тестирањето се изврши без проблеми. Екстерното тестирање се спроведе во најдобар ред, значи се течеше беспрекорно добро. Со некои мали технички проблеми кои ги имаше понекогаш, но тоа се решаваше, значи беспрекорно се замина, се помина комплетно екстерно тестирање со започнато денес. Училиштето има 567 ученика. Со селот? Да, со подрачните училишта, подрачно училиште село Градец и подрачно училиште село Лески. Па се надеваме дека најмногу дел од тие завршат. На крајот на учебната година се анализира и стартот на следната, ки има ли нови прекројувања заради редуцираната бројка на ученици. Во четирите основни училишта, мајскиот уписен рок го искористиле 140 правачиња. Во текот на месец мај, кога е предвидено да се врши упис на правачињата, се запишани 60 на правачиња, меѓутоа се очекува дека некои што не може таа обрска да ја направат во текот на месец мај, тоа што тој ќе може да го сторат во август пред да започне учебната година. Описот за правачиње да заврши со 31 мај, завршим описот, имаме вкупно запишено по 56 ученика, само останало 56. Па веќе ни се закажени свидетелствата за 20 за 8 одделение, 25 за останатите одделенија. Трката за правачиња со почитување, т.е. непочитување на реонизацијата продолжува во август, а точните бројки ќе се знаат во септември, кога ќе се пребројуваат во училишните клупи. До тогаш децата ќе можат да уживаат во жештината и слободата на летниот распуст. И попланирам на летен камп преку кошарка, потоа на одмор со семејството, забава и рекреација. За наставниот кадар работа има уште, а за директорите летото е можност и да преземат некој позначен инфраструктурен зафат со нови освежувања за дочек на новата учебна година.